Роковите за приговори за изминатите предвремени парламентарни избори и вториот круг на претседателските избори истекуваат денеска во 19 часот, 48 часа по затварањето на гласачките места. Од Државната изборна комисија велат дека по сумирањето на резултатите и приговорите ќе излезат со оцена за изборите и изборниот процес. Оттаму сѐ уште не сакаат да ја коментираат одлуката на СДСМ за непризнавање на резултатите од изборите. Ги соопштуваат првичните резултати во 100-процентното обработување на податоците, када без промени од резултатите познати вчера, ВМРО-ДПМНЕ има 61 мандат, СДСМ 34, ДУИ 19, ДПА 7 и ГРОМ и НДП по еден пратеник. Од ДИК не сакаат да ги коментираат наводните нерегуларности на изборниот ден, додека не пристигнат приговорите до нив. Велат дека по нивното разгледување ќе дадат целосна проценка и оцена на изборите, најдоцна до вечерва на полноќ. Според резултатите кои ги соопшти Државната изборна комисија, на 100 од 100 од обработените податоци на парламентарните избори, ВМРО-ДПМНЕ освои вкупно 481 289 гласови, а СДСМ 283 230 гласови. Во албанскиот политички блок за ДУИ гласале 153 583 граѓани, а за ДПА 66 392 граѓани. На претседателските избори Ѓорги Иванов освои 534 699 гласови, а Стево Пендаровски 398 050 гласови.